Добар ден, почитувани гледачи. Јас и мојата екипа денеска се ногиме во еден од нашите затвори. Во затвор од отворен тип. Како што и самиот збор кажува, овде затворениците прекуден се слободни, а навечер доаѓаат тука и само преспиваат. Имаме честа да разговараме со директорката на овој затвор, госпоѓа Митра. Добар ден, госпоѓа Митра, би сакала да ве прашам какви се условите во овој затвор? Па, ајде, еве сеа, само да не се фалам, ама вие гледате дека условите се добри. Значи, секој мој клиент има свој кревет, има своја четкичка за заби, има течен сапун, во секое време има топла вода, ама како шо реков, ајде, они сами нека кажат какви се условите во затворот. Така, да, можеме да почнеме со најмладиот член на затворот. Може ли да ми кажете зошто сте вие во затворот и какви се условите? Абе, види, ја за ништо не сум крив. Ама татко ми фирмата на моје име ја стајал и перал пари и ете заглавев у затвор. И така, иначе обичаја преку ден сум у град, таму имам пет особен стан. Тука у затвор доаѓам околу 19 часот. Си играм PlayStation 5-ица, си седам, си одмарам, вечерам и спијам, да ти кажам право. Све е добро е тука у затвор, многу ми се свија и храната е добра, све е добро, само многу комарци. Аха, да. Так, добро, ви благодарам многу. Еве, може да ни се представи и вториот затвореник. Што здраво, ке кажете здраво. Вие? Здраво, па што да кажам, значи, исто како и мојов колега, ние сите сме презадоволни од условите во овој отворен тип на затвор. Иначе, јас имам во градот една кукичка на три спрата и так. Таму имам едно базенче. И од време на време и директорица доаѓа да се подизбањаме заедно. Ама сега без бламажи, кажи за условите, да, како да, така. Да, пардонирам се, бејби, извин. И овдека условите се идеални. Значи, нели од Сабајле излезам, идам у град, идам у куќата, се бањам ово, и после некаде на вечер околу 19 часот доаѓам овдека, па има теретана, па има билдара. Е сега нема она джакузи, нели, али директорица е ветила дека тоа ќе биде во текот на 2023, така да фала многу, бејби. И шо да ви кажам, вечерица многу солидна околу 19:30, после тоа малце PlayStation 5 кај колега, со колега шахче некое. Така ли е, колега? Александар, ја сам многу јак фраер. И после тоа си легнуваме, Сабајле станува шуше сипол, топол доручек те чека, доручек милина. Ја неам зборој. Прекрасно, идеално место у Македонија. Добро, ви благодарам многу. Нема проблем. Еве, се ослободи и третиот затвореник. Може да поразговараме, да ми кажете и вие зошто сте овде, какви се условите? Мака девојчице, јас сум осуден на 10 години. Обвинет сум за повеќе дела, али сега да не замараме вашата ценета публика. Сакам да кажам дека условите у затворот се одлични. Има топла вода за туширање нон-стоп, течен сапун, све тоа. Убаво, преку ден идам. Терам бизнес и нешто, ова, она, у чаршија, се гледам со луѓе, кафе, мафе, ова, она, и негде кај 18:30 доаѓам у затворот, со пријателов шах, ова, тенис може нешто, ова, она, и така си преспиваме, снимаме, значи, вечера, доручек, и тоа е тоа. Така, да, ви благодарам многу, супер, одлично. А вас ме побара некој да дека разговарам со третиот затвореник? Да, ме побара од влада. Од 15 октомври нема потреба да доаѓате да преспивате овдека. Зошто? Значи, владата штеди и нема намера да троши киловат часови на вас да ви ги грее спалните соби. И тоа е тоа. Беби, чекај, само едно питање. Ја бе ќе ја плаќам струјата за затворот. Вопште не правам проблем. Ама не доаѓаш у обзир. Ма немој така. Не доаѓаш у обзир. Ти кажувам, владата штеди струја. Ама нема проблем, еве. Ја ќе инвестирам у 100 фотоволтаици, затворов ќе си прави сам струја, само не бркај од затвор. Уше 100 јаке купам фотоволтаици. Ние сме поштени граѓани, бе. Поштени граѓани, ние сакаме поштено да си одлежиме казната. Значи, од 15 октомври очи да не ви видам. Не знам како да ви објаснам. А ќе ти направиме бунт. Извини, извини, бејби. Затоа така. Ти се молани сум, ќе видиш ти во. Ама шо леле? Ето, почитувани гледачи, како што и самите видовте, затворениците од отворениот затвор ќе кренат бунт, бидејќи од 15 октомври ќе бидат пуштени на слобода. И девојчице, да додавам за вашата публика дека никогаш оваа земја нема да оди напред додека нема правда. Јас ќе се жалам во Страсбург.
Вака сега ќе ви кажам, знаете, од 15 октомври до 15 април, очи да не ви видам, колку што сакате, ке понете се. Ке се прашаме тоа, директоре, ке се прашаме, една Стева Пендаровски, ке ме се јавам. Абе, абе, они ли нас ке не заебаваат, бе, ке видиме таа работа, што е ова? Ало, ти ке ви кажам, малку појше. Се изнервира.